И таа не го доживеа. Хајра почина по 26 години потрага по останките на нејзиниот син Нихат Нино Ќатиќ. Беше новинар кој го испрати конечниот извештај од Сребреница пред безбедносната зона назначена од Обединетите нации да падне во рацете на силите на босанските Срби во јули 1995 година. Znači, ovi građani neprestano se dovlače u bolnicu. Nemoguće je opisati. Znači, sekunde po tri smrtonosna projektila padne na ovaj grad. U bolnici je samo poboljšano, nama je sudbina, 57 i lakše ranjeni. Da li iko u svijetu može doći da vidi tragediju koja se dešava Srebrenici i njenim stanovnicima? Тоа беа последните зборови од неговиот конечен извештај. Силите на босанските Срби, предводени од осудениот воен злосторник Ратко Младиќ, го зазедоа градот кој беше преполн со раселени лица. Тие убија повеќе од 8000 босански муслимански мажи и момчиња. Тоа беше место каде што Обединетите нации ветија заштита, но на крајот не дејствуваа. Нино им се придружи на илјадниците кои избегаа во ридовите, надевајќи се дека ќе стигнат на безбедно место оддалечено речиси 100 километри. Неговата мајка и татко му Јунус побараа засолниште во базата на Обединетите нации во Поточари. Српските сили го одвоија Јунус со други мажи и го погубија 70 километри подалеку, на брегот на реката Дрина во Козлук, каде што подоцна беа пронајдени неговите останки. До денес, над 50 лица се осудени во меѓународни и национални судови, добивајќи речиси 800 години затворски казни. Куќата на семејството Ќатиќи во Сребреница е празна. Секој јули Нермин доаѓа од Шведска во својот дом за да ги отвори вратите. Rekla mi je: „Nisam ga našla, ali nadam se da ćeš ga ti naći.“ Ja imam tu nadu, ta me nada još uvijek nosi. Ona je 26 godina pokrenula sve institucije koje su bile nadležne za to i kad ona nije to mogla da postigne, da nađe sina, ja ne znam kako ću ja, pogotovo sad kad mame nema, osjećao bi razočarenje neko u sebi da sam mamu razočarao na neki način, da sam je izdao da nisam došao ovdje, jer ona je za taj 11. juli živjela, da će doživjeti da 11. jula ukopa svoje dijete. Патеката што 26-годишниот Нино не можеше да ја заврши, сега ја одат децата на неговиот брат. Секоја година, Маршот на мирот ги повторува чекорите што ги направиле оние кои бегаа. Miješani su osjećaji, i neka radost i neka tuga istovremeno da sam doživio da moja djeca idu tim putem koji su mnogi prošli, koji su mnogi nisu nikad došli. Ponosan sam na njih. Mogu misliti kako mama bila ponosna da je doživjela da vidi svoje unučad da idu tim maršom mira. 30 години по геноцидот, потрагата продолжува по останките на околу 1200 жртви. Околу 570 мајки, како Хајра, починале без да ги погребаат своите деца. Нермин верува дека тие го преживеале геноцидот само физички. Нивните души умреле дента кога нивните деца биле однесени. Jedno pitanje me, ovaj, progoni cijelo vrijeme, koliko je duga nada, koliko nada traje. Plašim se da ću izgubiti nadu prije nego što ja preselim na onaj svijet.